се додека членовите на Советот, на кандидатите кои што аплицираат за повисоки позиции, отворено им кажуваат дека некој треба да се јави за нив, за кандидатот да биде избран, јасно е дека Советот е изворот на тргување со влијание во обвинителството и затоа сметам дека треба да се реформира. Подоцна изборот кој што Советот го прави, ваквиот избор, креира клиентелистички однос на јавните обвинители, кои тие што лобираат за нивниот избор, и сето ова неминовно води кон систем кој што не може да одговори во борбата против корупцијата и високиот криминал.